Пандемијата повторно се разгорува. Секоја држава гради стратегија за заштита, но Македонија не е на вистинскиот пат. Смета професорот Никола Пановски во денешниот разговор за телевизија Стар. Мислам дека многу луѓе што може да помогнат останаа настрана, не беа ангажирани, стручни луѓе кои имаат искуство. Тоа работа, мислам дека Комисијата за заштита од заразни болести требаше да си работи од здравствен аспект. Сега да речеме моментот да предложи тоа што на вистина треба, а владата да каже не можеме заради економски или други причини. Според Пановски, една од најголемите грешки досега во борбата против коронавирусот е невклучувањето на приватните лаборатории во системот на ПВР тестирање. Зошто? Зошто би им правил профит? Зошто да работат за 3000 или за 2 кога за 1850? Знам дека работат рентабилно. Голем шамар стигна сега Европската унија која каже дека нема да добиеме пари. Значи, можело да се направи тоа и пак да си ги добиеме средствата назад. Никој да не биде во загуба, сите да бидат задоволни. Во услови на здравствена имаме и голема економска криза. Сиромашните пандемијата ја поднесуваат многу потешко. Еден член ако остане без работа, иако е тоа единствениот што е вработен, многу потешко ќе поминат. Прво нема се тестират. Ако не се тестират, кај нив во фамилијата не се прави изолација. Повеќе се шири болеста. Понатаму многу лекови не се на позитивна листа. Не може да направат крвна слика. Особено ако направат крвна слика, преку фондот не е се покриено.